Ученици од општина Берово и општина Ливаро, Франција, меѓусебно ки си помагаат во образованието, разминувајќи си искуства во учењето. Во рамки на проектот за размена на ученици и доближување на начинот на образованието, делегација од општина Ливаро, Франција, деновиве беше во работна посета на општина Берово и основните училишта. Гости беа Николас Базен, советник на образованието и директор на Едукативниот центар за млади, и Патриција Хелен, председател на Комисијата за соработка со Општина Берово. Гости на Општинското основно училиште Дедо Илјо Малешевски од Берово во изминативе три дена беа представници од градот Ливеро, тоа е областа Долна Нормандија, од Франција. Целта на посетата е подготовка на апликација, односно проект преку Erasmus Plus, со што ученици од Франција во периодот на во месец јули 2016 година ќе присуствуваат во Берово. Апликацијата треба да се да биде поднесена до најдоцна до месец февруари 2016 година. Целта на посетата е учениците да се запознаат, односно да имаме размена во областа на образованието, културата, да се запознаат со нашата култура, а се разбира дека оваа соработка продолжува, бидејќи во 2013 година јас како директор, заедно со наставничката по француски јазик и група ученици од 12 ученици, бевме во Франција, сега пак тие ќе дојдат кај нас, во Берово. Заложбите на двете основни училишта и двете општини се оваа соработка да прерасне во традиција, што ќе овозможи соработка во повеќе сфери помеѓу двете општини. Инаку конвенцијата за соработка помеѓу двете општини Берово и Ливаро и основните училишта произлезе врз база на договорот за билатерална соработка помеѓу Република Македонија и Република Франција.